Verojatno nema da sam prvata, no evo se pak na makedonskata televizija, na gledačite na makedonskata televizija da im najavam gostување на големиот светски баритон, еден од најголемите, ако не најголемиот во овој момент, Дмитри Хворовстовски на отворањето на Охридско лето, 53-то поред. Сум фан на Дмитри. Нешто што никогаш во животот не сум била. Сум следила различни видови музика, еклектична по своите вкусови. Многу уметници кои што ги ценам и ги ценев, ама меѓутоа Дмитри е една посебна приказна. Огромна магнетна сила која што е извира од пред се од неговиот глас кој е неверојатен. Се разбира и од неговата личност, а и еве и од неговата појава. Значи имаме цел еден пакет во еден уметник. Ми беше чудно кој е овој човек што има волку добар глас и волку волшебно пее. И почнав да го следам на интернет, на Facebook, да на неговата фан страница видов дека таму веќе имаше многу фанови собрано. И се разбира, емоцијата беше толку силна што почнав таму и да коментирам и да ставам реплики на другите фанови, така што полека ни е некако барем една група која што беше порасположена вака за комуникација, се здруживме меѓу себе и наскоро формиравме и една Facebook група која што е од малку позатворен тип, меѓутоа еве трае, можам да кажам, 2,5 години со несмален интензитет и се секојдневно следење на неговата работа. Значи, ние сме тие кои што, речи си, во секој момент знаеме каде се наоѓа, каде патува, кои му се следните ангажмани и така натаму. Групата е интернационална, јас би рекла е интерконтинентална, затоа што имаме таму фанови од Јапонија, од Америка, од Јужна Америка, од Аргентина, од Европа се разбира, од повеќе европски земји, Италија, Унгарија, Германија,
Romanija, Makedonija.